И младите во земјава може да се видат со цигара во рака. 12,4% од малолетниците на возраст од 13 до 15 години користат тутун, а 30% од нив ја палат првата цигара пред 14-тата година, покажува анализата на Think Tank Аналитика. Младите признаваат дека нивните врсници се зависни од тутун, иако се свесни за штетното влијание. Дали пушите цигари? Не. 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 А дали твоите врсници, другари, другарки пушат цигари? Да. Абсолютно. Големи наркомани. Зависници од тутун? И од други дроги. Дали е вред? Дали сметаш дека е вред? Па не, поради здравјето и сепак штетно е тоа. Секој е самостоен граѓанин и бира што ќе прави. Доколку има околина од лоши индивидуи, тој човек ќе пуши. Па искрено не, ама секако тоа е нивна одлука дали ќе пушат или не. Достапноста, ниските цени на цигарите и недоволната едукација се дел од причините поради кои младите почнуваат да пушат уште од најрана возраст. Велат истражувачите и додаваат дека најчесто почнуваат да пушат во средношколските години. Апелираат до надлежните да ја зголемат акцизата на тутунот за да се намали бројот на пушачи во земјава и да се врати забраната за пушање во затворени простории. 80% од младите кои кога купувале цигари не биле спречени да ги купат цигари. Значи, ние имаме голема достапност на цигари. Имаме емпириски докази дека од 2013, кога за прв пат се воведува акцизен календар, се намалува потрошувачка на цигари. Значи, има ефект зголемувањето на акцизата. Е, сега ние апелираме тој ефект да е поголем. Затоа треба драстичен пораст на цените на цигарите преку пораст на цената, преку пораст на акцизата. Надлежните апелираат граѓаните да ги користат специјалните обуки за одвикнување од пушење во центрите за јавно здравје. Секој од пушачите може само иницијативно да се пријави. Тие функционираат два пати неделно како групна терапија, но по барање на некои од нашите граѓани кои што имаат желба да се одвикнат од пушење, секако дека може да се искоординира и индивидуален пристап кон секој од барателите. Во 2018 година се донесе закон за заштита од пушење, со кое се дозволува пушење само во специјално одредени простории и отворени тераси. Но според истражувачите, овој закон воопшто не се почитува.